Кога била Втора светска војна? 41-ва до 45-та. Многу е лесно вака, уствари, да ги наместиш луѓето. Е лесно. Као Лазаров е глуп. Реално сега, реално. Менаџеров треба да ги почасти. Треба, треба. Ајде, вади кешот, вади кешот. Главен град на Романија. Кој е главен град на Канада? Торонто. Имаме добитникот. Дечки, добре дојдовте во ново видео. Денеска сме тука на плоштад. Тука го стартуваме денешното видео. Иначе снимаме денеска, кој што снимавме за матурантите, денеска снимаме за матурантки, односно поставуваме пет прашања што треба да ги знае секоја матурантка и ако ги погоди сите прашања, си добива гратис ваучер за шминка и фризура од студиото на Даниел Николовски. Првично сакам да ви го снимам овој тука преубав настан што има премногу луѓе, многу убава атмосфера, убава енергија. Од тука ќе снимиме некој кадар и после тоа одиме пред Јосип Броз Тито, затоа што Јосип Броз Тито победи на воутот кој што го ставивме со Даниел Николовски. ЈБТ води. Денес одиме да ги прашаме девојчињата од Јосип Броз дали знаат нешто у животов, дали нешто научиле тие 4 години реално. Ајде да започнеме. Ајде, брату. Ајде. Како се осеќаш, пајаче? Спремно. Поздрави ги моите гледачи, кажи да стават субскрајб, брат. Еден огромен поздрав до сите гледачи на Ти го кажеш, ти дека стават. Да ставите лајк и субскрајб. Што е Поповиќ? Што е Поповиќ? Синот на YouTube Македонија, не сум татко. Еј! Пошто Ритко бил татко, јас сум синот. Уште сум млад, ќе станам и ја татко полека. Брат, вака, денеска снимам прашања што треба да ги знае секој матурант. А кажи ми, дали ти заврши матура? Не, не завршив матура, средно, втора година, после. Значи оправдано ако не ги знае прашањата, окей? Да, да, да. Ај вака, брат, кажи ми ти дали знаеш кој е главен град на Романија? Букурешт. Браво. Кога била Втора светска војна? 41-ва до 45-та. Не, првото го знам. 40-та. Не, уште малку. 40. Која е, бе? 39-та. 39-та. Да. Ајде. Добро. Кој е главен град на Канада? Торонто. Ау, сине, па ти се бодеш. Ле, ле, Стефан Лазаров. Отава. Отава е? Да. Добро, бе, сега. Ништо, бе, ако нема завршено средно, текнува. Кој е хемиски символ за злато? Појма немам за. Марио Рангеловски? Изрека. Ау. Ау. Е, гледате како знае. Стварно? Колку е лесно. Знае битно за Марио, за злато не знае, не е битно. Марио е злато, реално. Злато човек. Многу е лесно вака, уствари, да ги наместиш луѓето. Сега го разбирам. Гледаш, гледаш колку е лесно. Као Лазаров е глуп. И сега ова јас ќе го ставам на тамнејл и ќе има прегледи. А си знам и жив, да. Не е проблем, Лазаров е великодушен. Океј, кажи ми математика како ти идеш? Па, види, математика ми идеше искрено. Сега не се зезам, до втора година средно, ама математика ја учев со тоа што слушав на час. Од играм за репрезентација фудбал и кога не можев да одам на школа или во средно, кога запишав вонредно, реално веќе тука. И кога почна парите ги броиш? Немам пари, брат. Како гласи? Питагорова теорема? Питагорова. Појма немам шо е, брат. Ај, кажи се. Стварно не знам, не знам. Тоа се учи у прва. Се сеќавам нешто. Ај вака, со помош, окей? Зашто би знаел што е Питагор? А на квадрат плюс Б на квадрат? Еднакво на? Ц на квадрат. Ете, гледаш колку е лесно? Тројка доби. Торонто. Да, Торонто. Фала ти, брат. Се видиме. Реално сега, реално. Менаџеров треба да ги почасти. Треба, треба. Ајде, вади кешот, вади кешот, ајде, поделете го, ајде! Поздрави си ги трошите. Е, па сега до тебе нема, брат, поделете ги по 333. Брат ми е, брат ми е. Ете, брат ми е. GG, GG. Ајде се гледаме. Ајде, Джинджер. Шведска знаеш? На шведска знам. С. Стокхолм. Што мислиш ти, бе? Јас од ChatGPT, а? Нема, бе. Све знам ја. Горданот сакаш дали само знае да прави палачинки или знае нешто друго? Брат, главен град на Романија. Не ме мести, бе, брат. Само за палачинки го бива. Па добро, ти знаеш, ти си менаџер. Ама он не знае, само за палачинки. А Втора светска војна кога почнала? Бега, бе. Ај, ништо, сите јал. Ајде. Кај ме најде мене? Јас сум мојов рукопис. Ајде. Мојов... Слика? Сега. Слика? Мојов рукопис, многопис. Ајде. Пишеме? Ајде. Може да се потпише? Ајде. Може слика? На. Чекај, чекај, чекај. Исправи го. Еј, ќе ми отиде наставнички. Ајде. Ајде. колку пари ќе ја продадете у Динамицава? Леле. Милиони ќе направите. Доста потписи, може доста. Ајде. Денеска сме тука со Марта. Матија. Лили. Главен град на Романија. Како бе, не знаеш? Е, денешна млади, не. Букурешт. Букурешт. Кога била Втора светска војна? Од која до која година? Ај, и нив прашање малце. Од 1912. А ти читаш тука, а? Не. Леле. Види на видеото. Од 1912 до 1914. Абе, втора, бе, втора, не прва. Ајде, видам, ајде. Имаш втора шанса. Не знам. Ништо. Следна. Денеска сме тука со Ева. Георгина. Кој е хемиски символ за злато? Го знаете Марио Рангеловски? Да. Која е негова позната изрека? Кој имаше земјотрес? Ај друго, ај друго нешто прашање, не знам, не знам хемија, ама не знам хемија. Земјотрес кога имаше, како викаше Марио? Не знам, не го гледам. Кој е главен град на Канада? Торонто. Не, не, не. Од јебата најгрди за матура, да знае. Ама гледај сега, ако ги погодиш, 250 евра си уќар најобични, прости, попрости јамин. Матурантка си? Не. Дечки, почна да ни врне, али тоа не е причина да прекинеме да снимаме. Нормално. Само мора да идеме тука по дрво и за кај Даниел, сега не знам како ќе отидеме, али јеби га. Бистро комедија биле матурантките, така да чекаме да дојде некоја матурантка тука, вакви згодни момци да ги привлечеме. Ово е една матурантка, ајде. Матурантка си, така? Да, бе. Е, па ајде да стоеш. Гифт карт, односно гратис шминка и фризура. Добро. Дали си спремна? Најспремна. Научи нешто овие 4 години? Па да пијам кафе. А, да пие кафе научила, ако, ако. Главни градови знаеш? Ау, историја имам петка на лепе. А, кое е најстаро езеро во Европа? Во Европа? Да, е, што мислиш? Логично размисли. Зашто те прашувам ова прашање? Нашето, Охридско, вели. Како? Охридско. Браво. One of one. Шити се. G, G. Океј. А, како се вика нашата планета? Нашата планета, Да. Земја. Добро, два од два имаме, океј, океј. Кој е главен град на Романија? Букурешт. Браво, леле, 3 од 3, идемо. Ајде, брату! Дали знаеш Питагора? Теорема, како гласи? А на квадрат плюс Б на квадрат е Ц на Леле, 4 од 4, Даниел, еве, брат, леле. Океј, океј, океј. Нема веќе. Идеме уште едно прашање. Колку планети има во сончевиот систем? Осум. Е, те реши го, имаме добитникот. Бум! Како се викаше, Стефанија? Стефанија. Ете, Стефанија си заслужи шминка. Че отпаковај, брат. Асистент, чекај. Бело. Готово. Е. Реално треба и за мене и за Ама гледај сега, ама гледај сега, гледај сега. Мора да идеме до кај Даниел. Пред студио. Добро. Значи сега кај ти давам, океј? Добро, добро. Доаѓаш со нас, така? Готово. G, G. И имаме среќната добитничка на шминка, значи ти за матура ќе бидеш најубава, така? Нормално. G, G. Чим ќе иде кај Даниел, добро ќе биде. Значи, чим ќе иде кај Биба. Ќе напудри да не светиш. Ќе те напудри да не светиш. Рефлекторите. Ќе ти стави. Спреј тен ќе правам, значи да ме направиш кој што треба. Значи, како што треба, Даниел. Даниел ќе остави коментар на ова видео. Колку лајкови да собере коментарот? Ајде 100 нека. Ајде, 100 лајка, Даниел го коментира на ова видео и нека коментира. Не мора да има некоја цел. Ајде да одиме накај Даниел. Му се јавуваме на Биба, чисто да знаете и да ти кажам дека имаме среќната добитничка на шминка. Се вика Стефанија. Ти каде си? Честитки до Стефанија, нека ја среќна матурата, тоест дента ќе ја честитаме. Да, дента, денеска ќе честитаме што ги знае прашањата. Реално. Кај си ти? Значи, умно девојче. Да, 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 умно, значи знаела све, значи научела 4 години, тоа е тоа. Не сум во салон ради тоа што имам алергија, што сум баш крш, така да денеска одмарам, се расправам со инхалации, меѓутоа се гледаме на терминот, се надевам. Е, па добро, значи тоа што да не доаѓаме пред дуќан тука да го одјавиме видеото. Е, сними шо е, сними шо е да видат луѓето. Е, гледај, моравме ние да дојдеме до тука. Ти честитам за ваучерот. Сега се слушнав и со Биба и он ти честита. Јеби га, почна да врне, тоа е. И официјално да ти го предадам, значи во твои раце. Са малце е мокар, али Нема проблем. Да си го искористиш и дента кога ќе ти биде матурата, доаѓаме после шминката носиме ние на матура. Стварно. Имаме договор. А они што треба да остават? Лајк, шер, сабскрајб, коментар, све тоа. И фолоу на Инстаграм. Нормално. Ставете лајк, шер, сабскрајб за повеќе вакви видеа и се гледаме во наредното видео. Поздрав. Чао.